Тече вториот месец од почетокот на учебната година, а дел од учебниците се уште ги нема. На социјалните мрежи врие од реакции. Родител пишува дека учебникот по македонски јазик за шесто одделение се уште не го добиле во училиштето на неговото дете и дека се повторува ситуацијата со години и станува нормална. Министерот за образование вели дека јавната набавка за печатање е завршена, но доправа бирото за јавни набавки треба да ја проверува постапката, пошто ќе се печат учебниците што недостасуваат. Јавната набавка за печатење заврши, одлуките се подпишани, бирото за јавни набавки треба таа законска постапка за проверка на целокупната постапка да се ја заврши, да ги подпишеме договорите и веднаш да постапиме кон печатење на учебниците кои недостасуваат. Родител кој живее сам со дете бара реакција од Министерството за образование за измени во учебникот по општество за четврто одделение, зашто неговото дете, како што вели, е вознемирено од дефиницијата за потесно семејство која вклучува мајка, татко и деца. На ова прашање од Телма, министерот Адеми со одговор дека тој учебник е повлечен, но кога доби друго прашање дека во учебникот по македонски јазик за пето одделение, пубертетот кај децата е опишан на недоличен начин, Адеми повика за таквите грешки родителите да се обратат до педагошката служба со конкретен предлог за отстранување на тие содржини од учебниците.